Јас сум Сара Стефанова. Како? Сара Стефанова. И дојдов во ова училиште да учам, бидејќи баба и дада учеа тука и ми се допадна. Так. А, но, душо, ти си од Неготино. Да. А зошто се одлучи за оваа струка? Твојата струка која е? Транспорт шпедиција. Очекуваш дека таа ќе биде твојот иден животен повик, позив? Па, очекувам, да, мислам. Дали си размислувала, на пример, по завршувањето, дали ќе го продолжиш образованието? Уште се размислувам дали ќе го продолжам. Така. Име и презиме? Јас сум Благица Накова и вчера пристигнавме во интернатот и впечатоците се многу е добро и училиштето, интернатот е се добро. Тоа е првиот впечаток. Да. А понатаму? Понатаму ќе видиме. Знаеш дека таму има куќен ред кој што мора да се следи, да се почитува? Да. Значи, ограничување на излез во градот и така натаму, посветеност на училиштето? Да. Ќе го прифатиш сето тоа? Да, секако. Затоа што си дојдена да учиш. Фала ти. Да. Како се викаш? Павлинка Недева, доаѓам од Неготино. Како? Павлинка Недева, доаѓам од Неготино. Павлина? Павлинка. Добро. Недева, доаѓам од Неготино. Моите први впечатоци за школата и за интернатот се добри. Тоа е тоа. Дали размислуваше долго да го избереш овој повик, твој животен, претпоставувам? Па да, онака се двоумев, се мислев, ама на крајот го избрав ова сега што сум. За што се колебаше? Која струка? Не знам дали да останам во Неготино или сепак да одам настрана да учам негде. А во Неготино што имате? Какво средно училиште? Па имаме гимназиско и тоа, стручно немаме. И сепак стручното беше твојот избор? Да. А личен или тука помогнаа и родителите? Личен. Твој личен? Да. Ви посакуваме на сите успех. Благодариме.